Нема одложување на локалните избори за 14 дена поради пописот. Тоа значи дека наместо најавениот датум 31 октомври, изборите за градоначалници и советници во општините ќе се одржат на 17 октомври. Предизборната кампања ќе трае 21 ден, а се очекува до крајот на месецот претседателот на Собранието Талат Џафери официјално да го соопшти датумот по што ќе започне одбројувањето. Во меѓувреме во општина Кочани, како и во другите помали општини, партиите и коалициите сѐ уште ги немаат утврдено и истакнато кандидатите за градоначалници и советнички листи. Освен во општина Виница, каде СДСМ веќе ја истакна кандидатурата на актуелниот градоначалник Ивица Димитров за втор мандат. Во Кочани ВМРО-ДПМНЕ сѐ уште се размислува околу тројцата кандидати: Љупчо Папазов, Миле Левков и Иван Иванов. Од СДСМ за сега нема конкретна информација со кој кандидат ќе излезат пред граѓаните, иако во јавноста се коментира дека најблизу до партиската доверба е Николчо Илиев. Тоа што ги збунува граѓаните е објавената информација во еден локален медиум дека тој воопшто не аплицирал во предвидениот рок во партијата.